Преостанати дел од времето ќе го посветиме на едно Христово чудо на исцеление, а ќе споменеме и уште едно друго. Според мојата евиденција, не се проучени, односно не се споменати до сега само две Христови чуда на исцеление. Тоа е случајот во Матеј 15 глава со жената Хананејка. Некаде Хананејка, некаде Сирофеничанка, некаде дури Гркинка се нарекува. Што значи дека најверојатно била Македонка. Да се пошегувам. Затоа што сите тие народи, пагански народи во денешна Сирија, биле дел од Северното Македонско царство. Мегутоа, тоа биле разни народи, со разни јазици, диалекти, од разно етничко и генетско потекло. Само власта била македонска, а потоа станала римска. Па да завртиме во Матеј 15 глава, иако ова чудо се споменува и во Марко, јас би сакал да го прочитаме извештот како што е запишан во Матеј, односно според Матеј. Верата на една Хананејка. Почнуваме да читаме од 21 стих. Матеј 15 глава, 21 стих. Дали сме таму? Може да почнем да читам. И кога излезе од таму Исус, замине во земјата Тирска и Сидонска. Знаете каде е тоа? Која денешна држава се наоѓа на ова место? Северно од Израел. А и многу непријателска и расположена кон Израел и ден денес. Сирија е, да, меѓутоа Сирија е малку на исток, а покрај самиот морски брег на Средоземното море, северно од Израел, значи западно од Сирија, а помеѓу Израел и Турција, е која земја? Либан, точно. Либан. Либан е библиски назив, така? Се однесува на планината. Ливанските гори. Поточно постојат две планини. Либан и Анти-Либан. Значи една спроти друга. Тир и Сидон биле градови на самото крајбреже, на самиот морски брег. Старите пророци прорекува дека овие градови ќе бидат разорнати и опустошени. И тоа се случило. Тоа пророќство го исполнил Александар Македонски. Мегутоа, сето тоа се случило пред Христа. Овие краеви и во Христово време биле полни со незнабошци. Значи со пагански народи и пагански жители. Зошто Исус заминал во овој крај? Се разбира заедно со своите ученици. Што било толку битно? Дали имал план и намера да отиде во тој крај? Дали отишел таму за да се сретне со оваа жена Хананејка? Дали отишел таму едноставно затоа што сакал малку да се одмори? Од кого да се одмори? Од што да се одмори? Апостол Павле во Римјаните 15 глава го нарекува Исуса служител на обрезанието. Тоа значи кога бил на земјата, Исус дошол да му служи кому? Да избраниот народ. Дошол да му служи на еврејскиот народ. Тоа била неговата мисија. Христовата мисија не била да проповеда на незнабошци. Неговата мисија била
да проповеда на еврејскиот народ. Кај своите дојде, или, како што самиот ќе ѝ рече на оваа жена Хананејка, што ќе ѝ рече, јас сум пратен само кај загубените овци на домот Израелов. Во 24 стих. Но да се вратиме кај 21-иот, сега сме кај 22-иот. И ето една жена Хананејка излезе од оние краишта, повика кон него велејки, смилувај ми се, Господи, сине Давидов. Много интересно. Што кажуваат овие зборови? Керка ми жестоко ја мачи демон. Бес. Денес не би рекле така, би рекле некоја шизофренија, некоја депресија, може би. Не верам дека постои доктор што денес ќе ви напише диагноза дека сте болни затоа што ве мачи некој демон, некоја надприродна сила. Меѓутоа Библијата кажува така како што е и така и било. Ова девојка имала проблем затоа што не можел да биде решен од страна на луѓе. Проблем кој што не можела да го реши медицината. Ни тогашната, ни денешната. Пред да поминеме на 23 стих, би сакал малку да поразмислиме за овој настан, бидејќи сам по себе е многу чуден. Што е тоа толку чудно во него? Значи, во паганска земја, на паганска територија, излегува една жена од паганско потекло и повикува кон Христа, што значи дека таа го познала. Знае кој е тој човек пред неа. Дали го видела порано? Не знаем. Дали слушнала? Дали некој и подкажал дека дошол оној кој што прави чуда во израелската земја? Не знаеме. Но, едно знаеме со сигурност, дека оваа жена знаела кој е тој човек. Како му се обрке оваа жена на Исуса? Како го нарекува? Забележувате ли? Смилувај ми се ова Господи, едноставно значи Господин, што не може, не мора да значи дека ова жена признава дека пред неа стои Божиот син и некој што има божествена природа. Едноставно го словува со титула Господине, Господару. Но, што кажува после тоа, е интересно. Како го нарекува Христа? Сине Давидов. Што значи ова сине Давидов? Значи потомок на Давид, но тоа се еден куп евреи. Сине Давидов за еврејскиот народ имало и едно дополнително специјално значење, кое што се однесувало и можело да се однесува само на една личност, само на Месија, очекуваниот Месија. Сине Давидов е титула што евреите му ја давале на Месијата, на Спасителот. Со оваа титула една Хананејка го ословува Исуса. Значи што? Оваа Хананејка исповеда дека Исус е вистинскиот Месија. Дека тој е синот Давидов. Дека тој е спасителот на Израел. Се разбира, Исус не е спасител само на Израел. Меѓутоа, се што зборувале евреите во врска со доаѓањето на спасителот, е дека ќе дојде спасител што ќе го спаси Израел. Спасител што ќе го ослободи Израел. Не зборувале повеќе дека тој ќе биде и спасител на цел свет, дека тој е спасител на сите народи. Хранеката, значи, не му пристапува на Исуса како некоја што има право на неговата милост и на неговата сила.
Никој до тогаш не проповедал дека еврејскиот месија е некој што ќе им донесе благослов и на другите народи, всушност тоа го пишува во пророците, меѓутоа евреите тоа не окажува. Се што тие зборувале за месијата е дека е тој некој што носи благослов само на избраниот народ. Ако го сакаш неговиот благослов, стани евреин. Стани израелец. Или израелка. На жените било полесно. Се разбира, бидејќи не морало да бидат обрезани. Но надворот Израел, надворот избраниот народ, немало спасение. Немало ниту милост, според учењето на фарисеите. Но ова жена бара милост од Господа. Смилувај се, вели. Зборот смилувај се, тоа значи, немам право, но барам милост. Кога реки барам милост, има ли право на тоа што го барам? Штом барам милост, нема право. Ако некој криминалец, осуденик, биде помилуван од председател, гувернер или било која слична крупна зверга, што значи тоа? Дека криминалецот нема право на тоа, но затоа што нема право, затоа добил милост. Смилувај се, Господи, сине Давидов. Керка ми жестоко ја мачи демон. Како постапува Христос? Зачудувачки, може би за мнозина, но тој не ја одговори ниту збор. Ние веќе знаеме зошто. Христовата мисија на вистина била само кон евреите. Дали учениците били изненадени од оваа негова реакција? Воопшто. Значи, тој не е одговорениту збор и пристапувајки до него, учениците негови го молеа и велеа отпуштија, зашто вика по нас. Преведено на наш јазик, 21. век, избркаја да не ни досега повеќе. Да не, зашто вика по нас цело време. И дури тука Исус и одговара и вели, јас сум пратен само кај загубените овци на домот израелски. Дали ова точно? Рековме да. Тоа било Христовата мисија. Затоа апостол Павле ќе го нарече служител на обрезанието. Но зашто Христос прво ова го кажува, а потоа сепак и се смилува и ја исцелува незината керка? Значи, постои некој редослед што треба да се испочитува. И навистина, оваа жена го почитува тој редослед. Таа признава дека спасителот е спасител само за евреите. Што беа незнаборците во очите на евреите? Кучиња. Се сеќаваме на тоа. И оваа жена признава дека таа е што? Куче. До таа кога пристепи, му се поклони и велеше, Господи, помогни ми. Тој одговарајќи и рече, не е добро да се земе лебот од децата и да се фрли на кучињата. Исус го кажува истото. Исус се согласува со еврејската слика за светот, еврејскиот поглед на свет, дека сите други народи се кучиња. Сега, евреите. А зошто? Затоа што во книгата на пророкот Даниел, во книгата на пророкот Даниел се зборува за Александар
иако не по име, некако Кир. И кога евреите, начало со свештениците, излегли и му ги покажале пророќствата на Данијел, Александар самиот бил воодушевен. И затоа евреите уживале најголеми права и слободи под неговата власт. Апостол Павле ќе им рече, а не забостите, вие, кои што не бевте, што? Не бевте народ. Значи, вие не бевте луѓе, а сега сте народ Божи. Откако го прифативте Христа, се крстивте, се измивте и станавте негови следбеници. Но таа му рече, да, Господи, мекучината јадат од трошките што паѓаат од трпезата на нивните господари. Колку голема вистина! Тогаш и дури тогаш Исус одговори и рече, о жено, голема е твојата вера. Дека ти биде пожелбата твоја. И во тој час оздраве керката нејзина. Се сеќавате во какви се ситуации Христос лекувал незнабошци до сега? Значи, ова хананејка со незината керка и римски капетан со неговиот слуга, со неговиот роб, војник, како сакате речете, некој што е под него, под негова власт. И во сите случаи кога Христос лекува незнабожец, како го лекува? Како и случај со оваа жена? Само со збор. Едноставно, болните не ни го гледаат Христа. Нето Христос ги гледа и ги среќава тие што ги излекува. Само со збор и во тој час оздраве керката нејзина. И во тој час, во истиот час, оздраве слугата на капетанот. Само со збор. Незнабожците ги лекува само со збор. Зошто? Затоа што незнабожците покажуваат поголема вера во неговата сила од Израел. Толку голема вера, што тие ја прифаќаат онаа позиција што ја имаат во очите на избраниот народ. Толку голема вера, што ја прифаќаат, понизно ја прифаќаат позицијата која што ја имаат, позиција на кучење. Позиција кои што не заслужуваат ништо, кои што немаат право на ништо. И затоа што немаат право на ништо, бараат само милост. Ова е лекција што треба да ја научиме ние денес. Затоа што и ние денес живееме во свет во кој што нема правда. А да поставиме прашање, зошто тогаш Господ дозволува да царува неправдата? Зошто на луѓето не им се случува, дури и на најверните во овој свет, не ви се случува и не добивате според правда? Од една причина. Каде би биле ние денес, ако требаше со нас да се постапи според правдата? Немаше ниту да се родиме. Едноставно, ќе беше праведно Адам да биде погубен за својот греф и со него целото човештво. Овој свет постои не заради правда, туку заради Божијата милост. Ние постоиме заради Божијата милост. Се добро што не се случува во овој свет, се случува според милост. Се што имаме, се што поседуваме, сето тоа е Божија милост. Нема ништо правда во сето тоа. Само милост. Како што вели еден покоен сега мисионер и проповедник, единственото нешто, именно братот Роберт Виланд, единственото нешто
што нам ни следува по право, е гробот. Гробот или смртта. Да. Само тоа ни следува според правда. Сето друго што е повеќе од тоа, е милост. Затоа во последното време, во кое што сега живееме, во време на поголеми и поголеми неправди, ќе преживееме, ќе обстанеме ни сите искушенија, само ако не очекуваме правда, туку ако параме и се молиме за милост. Не за правда. Луѓето ги газат нашите права. И Господ тоа го дозволува за да покаже дека всушност не постојат никакви човечки права освен правото на смрт, правото да се умре. Бидејќи сето друго е милост, сето друго е Господовата благодат. Навистина, многу проповеди се кажани, многу написи се напишани во врска со овој настан. Своевремено читав еден многу убав, вдахновен коментар на овие зборови од страна на евангелистот пастор Марк Финли. Меѓутоа, што и да се каже, едноставно нема да биде доволно. Секогаш од господовите дела, од господовите чуда има да се учи по нешто ново. Јас би сакал пред да завршиме само да го споменам следното чудо, кое што според мене е последно, ако не го сметаме исцелувањето на увото на слугата Малх во Гециманија, иако и тоа ќе го споменеме, кога дојде време. Мисля дека ги исцрпивме, ги поминавме сите Христови чуда на исцеление, кои што конкретно се споменуваат. Значи, останува уште случајот на исцелувањето на слепиот Вартимеј, кој што се наоѓал пред Ерихон, на влезот во Ерихон, и еден негов безимен колега. Всушност и Вартимеј е безимен, бидејќи Вартимеј значи синот на Тимеј, што значи не му го знаеме ни неговото име, го знаеме само през името. Односно, чиф син бил. Во врска со овој настан, постои во Библијата една навидум контрадикција, противречност. Не знам дали сте слушнале за неа, или дали самите сте ја согледале. Да отвориме во Лука, 19 глава, бидејќи Лука ни е малку предпочитено Евангелие, ова тромесечие. И да видиме што тука се случува. Лука 19 глава зборува на почетокот за Исус и Заки. Така. Заки беше скоро споменат во библиската поука. Првиот стих од 19 глава во Лука вели: «Потоа влезе Исус во Ерихон и минуваше низ него». Значи, Исус влегува потоа во Ерихон и минуваше низ него и потоа се случува оно што се случува со Заки. А што било пред тоа? Значи, пред 19 глава, исцелувањето на Вартимеј. Тоа може да го читате, значи, почнувајќи од 35-тиот стих, 18-та глава во Лука, каде што се велија, додека се приближуваше тој до Ерихон, еден слеп човек седеше крај патот и просеше, односно питаше, и така натаму. Сето тоа се случува пред да влезе Христос во Ерихон. Бидејќи кога ќе го исцели него, 19-та глава започнува потоа влезе Исус во Ерихон и минуваше низ него. Така.
Дали се споменува овој случај во другите евангелија? Се споменува, знаеме, во Марко, тоа е Марко 10 глава, се споменува и во Матеј 20 глава. Да отвориме таму на брзина. Значи, прво, Марко 10 глава, Четириесети шести стих. Што ни кажува? Потоа пристигнаа во Ерихон, и кога излегуваше Исус од Ерихон, со учениците свои и со многу народ, што се случува? Се случува исцелението на Вартимеј. Да отвориме Матеј. 20 глава беше таму. Матеј 20 глава. Целото поглавје, значи, почнувајќи од 29 стих во Матеј 20 глава, носи наслов исцелувањето на двајцата слепи од Ерихон. Како започнува описот? 29 стих. И кога излегуваше од Ерихон, по него врвеше многу народ, и ете двајца слепи, седнати и така натаму. Исцелението на Вартимеј. Значи, според Матеј и според Марко, исцелението се случува кога Исус излегува од Ерихон. Значи, после Закеј, после Ерихон. А според Лука, они доктор Лука, за кој што читавме на почетокот од неговото Евангелие, дека се точно и внимателно испитал, исцелението се случува пред Христос да влезе во Ерихон. Се постава прашањето, кога бил исцелен Вартимеј? Пред или после Ерихон? Тоа прашање ќе го одговориме следната сабота, а дотогаш обидете се да го одговорите.